Во оваа насока, пред неколку дена присуствував на состанок во селото Иловица, кој беше поврзан со претстојниот референдум, кој ќе се одржи на 30 септември 2018 година. На состанокот имаше тридесетина жители од селата Иловица и Штука и дел од нив се обидоа да го свртат вниманието кон себе и кон прашањето за рудникот Иловица Штука. Сакам да потенцирам дека ниту во еден момент на состанокот не се доведе во корелација прашањето за референдумот за Европска Македонија и за рудникот, како приватна инвестиција на странска компанија во Македонија. Факт е дека и за двете прашања има различни мислења, но сум сигурен дека не треба да постои корелација и условување на гласањето на референдумот со потенцијалната економска инвестиција на компанијата Евромакс Ресурсис. Едното е прашање од интерес за целата држава и за еднината на Македонија, а другото е потенцијална можност за развој на локалната заедница. На сите жители на општина Босилово им е јасно дека прашањето за рудникот Иловица Штука не е во надлежност на општината, туку одлуката за реализација на оваа странска инвестиција треба и единствено ќе се донесе на државно ниво. Влезот во НАТО и во Европската Унија е клучен за напредокот и за развојот на Република Македонија. Ова е уникатна можност да обезбедиме поквалитетен живот и подобра иднина за нас и за нашите поколенија.